ден, драги пријатели! Јас сум Марија Тасевска, а ова е првата епизода од Книга со. Дали сте подготвени за авантура? Дали сте подготвени да се вратите во вашите авантури од детството? Ајде да започнеме! Ние со нашиот наставник по македонски јазик Никола Стојковски го одбравме романот Том Соер од Марк Твен. Марк Твен е американски писател, роден на 30 ноември 1835 година, во крачето Hannibal, Мисури сад. Местото каде што е роден, го инспирира да започне да го пишува овој роман. Романот е хронолошки, а раскажувачот е сезнаечки во трето лице. Во ова видео, накратко ќе ви ги презентирам главните настани во романот. Романот изобилува со возбудливи авантури на палавиот Том Сојер и неговите другари. За да сватите книгава, морам прво да ви кажам неколку збора за Том Сојер. Том Сојер е главен протагонист во романот. Тој е непослушен, динамичен и постојано влегува во неволи заедно со неговите другари. Неговата природа го збунува секој оној кој што се обидува да го сопре неговиот младешки дух. Тој е брзо досетлив, забавен, безгрижен, самоволен, но секогаш фер и чесен. Наспроти тоа што постојано создава неволи, сепак тој е добродушен и има силна морална совест. Како дел од општеството, Том ги познава границите на цивилизирано општество и ги следи неговите ограничувања. Се разбира, поне со шеги и луди идеи, но секогаш ги почитува правилата. Том Сојер е главен, централен карактер, а Сид е неговиот помлад полубрат. Тие се сираци и нема податоци кога и како починале нивните родители. Тетка Поли, сестрата на нивната мајка, се грижи за нив. Таа е нивниот законски старата. Мери е кирката на Поли и браточетката на Том. Тие живеат во Сан Петерсбург, мал град, долж реката Мисисипи, каде секој со секого се знае, а оно што дојде од страна не може да остане незабележен. По бегањето од часови и валкањето на лиштата во уличната тепачка, неговата тетка, како казна, го заповеда да ја офарба куќината оград. Тој најпрво е уплашен, дека ќе му се смеат другарите и одбива да го стори тоа, но потоа ги надитрува неговите другари со тоа што се преправа дека тоа што го прави е многу забавно, дека на вистина му представува задоволство. Тие му помагаат, а тој успева дури да се ја наплати работата. Во црква, на неделната миса, се доделуваат награди на децата за прочитан дел од Библијата. Том, иако не знае ниту еден дел, со својата интелигенција успева преку рани замени да собере најмногу ливчиња кои значуваат награда за кажан дел од Библијата. Но, кога излегол на сцена за да ја добие пофалвата за најмногу прочитани делови од Библијата, тој почува да зборува помалку неточни работи. Делот романот е посветен на љубовната романса на Том Сојер и Беки Тачер. Новодоселеното девојче во малото, неговата соученичка. Том е заљубен во неа. Беки е повредена тогаш кога дознава дека Том бил заљубен во друга девојка пред неа. Во една случка, кога Беки ја зема да ја разгледа книгата на професорот, кој ја остава незаклучен во својата фиока, не сакајќи, таа кине дел од неа. Професорот е многу луд и го бара виновникот. Беки е спремна да го признае тоа, но Том, со цел да ја спаси и повторно да се обиде да ја врати незината љубов, ја превзема вината. Том и Хаклбери Фин се најдобри другари. Една ноќ, тие одат на гробиштата да бараат лек за брадавици. Том го здогледува Джо во моментот кога го убива човек. За ова Джо го набедува пијаниот рибар Маф Потер и рибарот другиот ден е уапсен. Том и Хак се исплашени и се колнат дека за тоа што го виделе, нема никогаш никому да кажат. Во еден момент, Том чувствува вина дека ја крие вистината, па кажува дека вистинскиот убиец е Джо. Маф Потер е пуштен на слобода, а Джо бега низ прозорецот. Подоцна, Том и Хак и неговиот другар Джо Харпер заминуваат на пуст остров на Мисисипи, без да им кажат на нивните родители. Стануваат пирати. По неколку денови, нивните семејства се обидуваат да ги пронајдат нивните тела во реката, мислејќи дека се удавени. Бидејќи Том сака да добие повеќе информации за нивната намера, тој се враќа дома, но без да најави дека ќе се врати. Па ја наслушува тетка му и другите луѓе од малото дека се подготвуваат за нивниот погреб. Том се враќа на островот и им соопштува на другарите што се случува, па се договараат за време на погребот да се појават сите тројца. Том и Хак се убедени дека сите ќе се изненадат. И така и се случува. Сите се среќни и изненадени што децата се вратени дома.
Том и Хак одат да бараат скриено богатство во една напуштена, магепсена куќа. Одеднаш слушаат глас. Тоа е Джо, маскиран, и неговиот другар. Двајцата ја наоѓаат кутијата со сребрени монети, што преходно ја имале скриено. А потоа, случајно пронаоѓаат и кутија со златни монети, што некои други крадци ги сокриле. Джо одлучува да ја земе и да ја сокрие на друго скришно место. Хак почнува секоја вечер да го следи Джо, барајќи можност да му ја грабне кутијата. Тој го забележува Джо и неговиот другар, како ја изнесуваат кутијата, а наслушуваат за нивните планови да ја нападнат до вдовицата Даглас, една љубезна личност од Санкт Петерсбург. Една ноќ, Том и Беки, заедно со нивните другари од училиштето, заминуваат на пикник во пештерата Мекдагал. И двајцата им кажуваат на семејството дека ќе преспијат кај некој друга, бидејќи сакаат да ја поминат ноќта заедно. Доцна во ноќта, тие се одвојуваат другите во пештерата, во никој не забележува дека ги нема. Нивните семејства следното утро ги бараат. Во меѓувреме, Том забележува некој во пештерата и сака да му помогне, но потоа сваќа дека тоа е Джо. Не ја кажува зова на Беки, но пронаѓа дупка во пештерата за да може да побегнат. По неколку дена, тоа боди кај Беки, а незиниот татко, судијата, му кажува дека дупката во пештерата е затворена. Том му вели дека го видел Джо таму. Луѓето од малото одат во пештерата и го наоѓаат Джо мртов. Том и Хак одат во пештерата и конечно го наоѓаат скриеното богатство. Парите ги инвестираат во нив и стануваат богати. Вдовица Даглас го посвојува Хак и се обидува да го изгриши, да го образува и да го цивилизира. Но за Хак образованието и сите цивилизирани работи се неприфатливи, па затоа тој бега. Том успева да го убеди да се врати и го условува дека ако го стори тоа, тие повторно ќе се приклучат на бандата криминалци. Ова видео е краток осврт на главните настани од романот со цел да ве потикнеме да ја прочитале книгата. Ве молам оставете коментар или оценка за романот и ваш предлог што сакате да чуете следно. Поздрав!